Изборите секогаш треба да бидат сериозни, да имате сериозен пристап, се тоа на што ќе го понудите кај граѓаните, да земете одговорност дека ќе го реализирате, и токму ова се причините заради кое што јас сум убеден дека коалицијата за европска иднина ќе биде таа која што ќе ја предводи на таа. Ама анкетите не ви се наклонети на овие избори. Ајде да се вратиме на изборите 2020 година. Не беа измену измеѓу. Ако ги погледнете анализите, ја можете тоа да го направите, да извадите анализи и ќе видите колку биле разликите во анкетите во 2020 година, за да во јули месец добиеме можност да ја направиме и владата. Така да, и сега, граѓаните мора да одберат помеѓу двата концепти. Концептот кој што го предводи оваа коалиција за европска иднина, јасен, со јасна визија, јасна цел и јасни перспективи за граѓаните, наспроти се тоа на што се случува во опозицијата, тоа е немање на визија, немање на јасни ставови, немање на перспективи и едноставно покажува дека ние повторно сакаме да ја заробиме Македонија во некое друго време за кое што се боревме до 20.